Велат дека може човек да создава, да биде одличен музичар, одличен поет, меѓутоа ако кога ќе му се спомене името на улица, не знаат за кој станува збор, ништо од работата. Значи не е загарантирано дека некој ќе стане популарен низ индивидуална уметност, да не се покори на некои општи текови, но дефинитивно кога ќе се спомене Бранко или Фолтин, тоа е случај да си останете на курсот кој што сте го зацртале од почеток, барем мене така од страна ми изгледа, и да успеете да постигнете една завидна популарност. Јас ви посакувам добре дојде во Астрорум, а тука ќе се обидеме да го расчепкаме овој рецепт. Се почести во последно време се врзувате со еден рецепт, тајна состојка во филмот Исцелител. Кој разбира филм знае дека музиката е полноправна и дека знае или да зафркне работи или да ги поткрене. Добре дојдовте. Добро ве најдов. Ви благодарам за поканата во ваков прекрасен амбиент со ваков прекрасен човек. Ви благодарам. Овде држам нешто. Ова е поводот, но разговорот нема да биде тесно врзан само со книгата. Ќе почнеме од наопаку, инаку кој ја знае вашата музика, знае дека стиховите се многу важни во вашиот живот, дури и кога се на немошт јазик. Ова беше реална потреба да се создаде книга после толку години, би ги бара, ги пеат луѓето. Една кратка генеза, значи кога почнавме со Фолтин, некако јас не чувствував, а немаше ни никој друг во групата што чувствуваше потреба да се изрази текстуално, и некако низ некоја игра, креативна игра, да јас дојдов до идеја онака да се изразам како инструмент. Вие рековте немошто или може би абстрактно, и така да бидам разбран на секаде. Универзален, затоа што музиката е најабстрактниот, најразбирливиот јазик на секаде. Потоа, некако како што поминува годините, почувствував потреба да бидам конкретен и почнав да пишувам помалку, и сето тоа со време полека си добиваше смисла и добивав повратно, па натаму луѓето ме убедуваја дека не на почеток дека треба збирка, меѓутоа така ми даваја фидбек дека тоа треба некако да се собери. Почнав на албумите, ги по 5-6 песни на EP-ата одназад или внатре ги оставав така, ги пакував како мини збирки, аудио збирки, и на крајот еве со некое не би сакал да речем убедување, меѓутоа така во некој амбиент на пријателите се нафатив. Насловот одличен, креветизам и хоризонтала, иако во време во што живееме не е ни чудо што прв пат кога прочитав ми се прочита како кретенизам. Тоа некое лудо време, а ова сугерира нешто друго. Колку е можно во денешнава динамика да може да размислуваме на вака, на србите имаат еден израз доколица, едно креативно, или викаат блење или гледање, кога човек создава во главата и кога така може да си го дозволи овој рад, да може да создава уметност. Па, тоа е една мисија, невозможна мисија, затоа што јас може би од овој аспект не би можел да работам ништо друго.
и се чувствам она баш табула раса како дете што би било немоќно да се снајде и да преживее во овој свет ако не го правам ова. Веројатно имав среќа да можам со сонување да го проживеам барем до тука, еве, пола век скоро. Не знам, многу е општа темата, мислам дека супер е тоа што еве од Бога ни овозможено на некој така дримерски да си го поминуваме животот, ништо друго не би работел, задоволен сум во животот, за чудо ги чудам луѓето, има и како мене и други, не сум исклучок, меѓутоа онака, ете, сега дури чекав надвор, си легнав на столицата, опуштено, нигде не брзам, го оставив сонцето да ми зборува и си реков колку сум среќен што сум жив, што имам пријатели, фамилија, кои што онака се здрави, прави и така. Втор пат го слушам ова, го слушнав од Ване Костуранов и сега се обидувам некако се наметнува паралелата. Дали што сте надвор од главниот град, дека можеби тоа ви дава можност да си го дозволите тој комфор за креативност, зашто е Ване од Струмица, ви од Битола, Скопје стана невозможен за живење. Не, мислам дека нема. Можеби некој посебен, како да го наречам, шлиф или посебна нијанса тоа дава како поднебје што е децентрализирано. Некоја чистина, ете, тоа беше зборот. Меѓутоа, она што се однесува до креативноста, мислам дека не игра улога, може секаде човек да биде секаков. Така што, јас, еве, можеби заради тој начин на живот, или можеби мојата структура, не знам кој е постаро или јајцето или кокошката, дали од мојата структура телесна, така, морам да го одморам работот, или па начинот на кој што творам, онака, не направи да се доближам до кревето. Повеќе тоа креветизам и хоризонтала не се однесува толку на физичкото, туку на оној сонувачки момент. Ете како асоциација и на страста и на фантазирањето е најпрво онака креветот. И повеќе тоа е стих од завршниот стих од една песна. Мислам дека е еден крик на она дека јас ќе бидам таков каков што сум. Без разлика. Па вие фрлајте по мене со камења ако има некој што се чувствува така дека треба, дека е толку, мислам, онака супериорен во начинот на живење, па да може тоа да го прави. Да ги тргнеме настрана стиховите и да не ги разбирам, чисто музички, чисто она што допира до увото и вашата музика, се она што правите има некоја вонвременска димензија, некое кабаре, нешто што потсетува на плажи, на повторната вонтериторијална. Тоа е спонтано нешто што доаѓа од вас, те се наслушале таква музика, можеби тоа што студиравте француски јазик, па го има тој шмек и армониката е неизоставен дел од фолтинг. Добро, јас имам, ако зборам самиот за себе, имам повеќе причини. По природа сум ескапист, имам едно може би е застарено сега, меѓутоа една женска карактеристика, нежност. Потоа на времето поготово екзотиката беше многу важна и во тој дел можам да се надоврзам на оној немушти јазик, каде што јас фонетски имитирав заради потребата да патувам. Ете, беше тоа некое апстрактно, некое виртуелно патување, меѓутоа не можеше физички, па патував така, значи му давав на тој измислен јазик некој звучен подсетуван на звучен шмек, значи звучна локалност не преку оној дел од значенскиот на јазикот, туку преку звучната. Значи преку естетската функција на јазикот го правев тоа доближување, патување. И многу луѓе што не ги познаваат тие јазици си мислеа дека јас ги зборувам тие јазици. Не, имаше многу. Да, многу интересно. Зошто од кога почувствувавте дека сакате да се занимавате со музика? Знам дека после студиите
она што можев да прочитам, меѓутоа не верувам дека е можно, дека не ве интересирала, дека не сте биле во неа, особено не во Битола, каде што и ден денес најголемиот дел од музичарите што ги полнат оркестрите се битолчани. Тоа е една традиција. Па на почеток не би зборувал за професионален ангажман. На почеток размислував многу поинако, во сосема друг правец, сакав да се занимавам со многу други работи. Меѓутоа музиката е таква многу продорна и допре уште во не многу рано, некаде во на преминот од основно во средно, кога ќе се собереа пријатели роднини дома кај нас. И ке пее, јас ке земев онака многу интуитивно гитарата и на една жица. Онака си ги пратев. Послух, што велат. Неколку пати така не беше. Тоа е многу често, да, послух. И потоа се случи на средношколската, каде што направивме еден обид, една група која што требаше да настапи некаде при крајот на 4-та година, мислам дека беше, на некоја онака гитаријада, не знам, по една, по две песни. Имаја секој. И јас се разболев, добив воспаление на увото и не отидов. Значи, огненото крштајање беше многу подоцна. Го промашивте, да. Може би подоцна дојде перформансите, затоа што бевме такво некој поголемо друштво со внатре уметници и книжевници подоцна, кои што нормално не тогаш не бе, може би ни тие толку сигурни што ќе станат, меѓутоа со таков афинитет и тоа друштво работеше заедно некако мултидисциплинарно и правевме перформанси. Со музика, нешто глума, музички драми. Сликарство, мислам воопшто смисла на зборот сликарство, не баш сликарство. Бидејќи тоа е неоспорен факт дека сите ваши настапи се толку убедливи што не може да се смета како нешто што доаѓа спонтано или произлегува од музиката или нешто така. Ги осмислувате многу добро, внимавате на дикцијата, на односот кон публиката. Особено тоа се гледа кога ќе ве стави некој во некаков поинаков контекст, како што беше настапот со Македонската филхармонија, каде што сте меѓу други музичари и каде што настапуваат и други солисти, а вашето некако тој контакт со публиката ви доаѓа спонтано или ја мамите? Да, многу интересно беше кога учествувавме на некој фестивал во Бејрут, во Либан, и дојде некоја тамошна жена и ми пристапи и ми рече: "Ти си роден за на сцена." Вистина мислам, бидејќи тоа е веќе актерство, не е значи, само музика. Значи не зборувам тука за некој музички квалитет или нешто конкретно, туку за чувството како е да се биде на сцена и за магијата и за мисијата што се осеќа таму, за удобноста, не знам како да кажам, за суверено се однесувате, да не може да ви се тргне енергијата, не може никој да остане имун на таа ваша енергија, не постои бариера, како ја... Па не знам, ете, може да би флоскула како риба во вода. Тоа е вашето. Кога ќе ја вратите, се оживувам тогаш на сцената, може да бидам мрзоволен претходно или да не бидам расположен или да ми е тешко кога ќе застанам на сцената, сето тоа и ако ми е тешко се зголемувам, меѓутоа е катарзично. Певте туѓи песни, ми беше својствено да кога ги исполнувате вашите авторски со бендот, па да, вашите кога се авторските песни... или кога сме на наш терен, онака бендовска музика да кажем, го нема на академски грчи. Уште поубаво ми е, меѓутоа од друга страна сакам да влезам така во некои други сојузи, како што беше тоа со филхармонијата. Навистина беше ето и тоа е дел од тој екзотизам. Имате многу музика и за театар, и за филм. Вака кога ја гледам дискографијата на Фолтин, може да се каже дека сте плоден бенд, бидејќи имате над 20 веќе објави некакви... Мислите за представи? Професионални представи. И тоа со имиња како Александар Поповски, Кочовски, да. Бузалкова, значи не некој било... Во последно време, онака имаме традиционално работење, значи по многу представи, по 7-8 со двајцата што ги споменавте, Александар Поповски, со кој што работиме само надвор од Македонија. Многу интересно. Обично внатре со Мартин Кочовски работиме. Да.
Каква е тоа е еднаш човек кога ќе се врзе Па да, веројатно е кога ќе некој се разбирање препознаете? и препознавање, да. Не се плашат режисерите дека представите ќе бидат потоа можно е да се повторат Не, па во тоа изразот? толку и тие се повторуваат. Тоа е некое разбирање каде што не знам, верува дека најдобро нешто ќе постигне со тоа друштво, со тоа веќе однапред поставено. А и имате работа на филм, краткометражни, долгометражни. Да, исто, ете, работиме веќе трет документарец, или така, трет, со Атанас Георгиев. Тоа е најчестото име, да, кога станува збор да со кого соработувате и последното нешто се чини според успехот круна на целата таа работа исцелително Ѓорче Ставрески. Јас Тоа е Ѓорче одговори на тоа прашање како се споивте. Тој немал дилеми дека дури кога ги Да, многу интересно, не правил знам дали ја сцените во кажа. глава, рече ја слушав музиката на Фолтин. Немаше Не знам дилема дали дали го ќе се кажал јавам. тоа, ми се јави, ние се знаевме од поодамна и се запознавме на Манаки. Таму се запознавме, одседовме двајцата пред Домот на културата една вечер, кога сите си заминеа на отворањето, ние го дочекавме денот, толку си се погодивме. Потоа помина некој време, нешто требаше да работиме, тоа се изјалови и ми се јави ми изненади. И тој самиот рече, јас сум изненаден дека ќе ти се јавам. Не ми идеше на памет. Меѓутоа, според сценариото рече толку дека ништо друго не му доаѓало на памет и така, почнавме и совршено се разбиравме, многу другарски, без никакви нервози. Паралелно се создаваше филмот е многу филмот со неуротична музиката. работа, многу луѓе се опрашање, многу фактори, имаше многу проблеми. И самиот Меѓутоа, кажа, кој знае колку монтажи има доживеано за да дојде до ова денес. Имаше проблеми, да не навлегувам во тој дел. Меѓутоа, тука бевме, она што се однесува до бендот, секогаш не да подадеме рака, туку многу со уживање сакавме да ја сработиме таа работа, онака, мислам дека беше задоволен во секој аспект, и од работата и од човечкиот однос. Да. Каде најудобно се чувствувате со бендот се уште или во кога се работи за апликативна музика, да кажеме, каде што сите овие работи што ги слушаме во вашата музика ги гледаме и на сцена? Па добро, и таа е со бендот. Некогаш со дел од бендот, меѓутоа онака пак го рачунаме тоа како бендот. Ние во неколку наврати кога бараме решение како да се наречиме во некое такво наменско дело, поготово на филм, викаме ајде да одиме со дропка, а колку сме од 5 петтини или 6 шестини на Фолтин. 3 петтини, 2 петтини, 4 петтини. 3 петтини ја создава музиката за исцелите. И многу често работиме така, басистот, армоникашот и јас многу често работиме како така под множество на Фолтин. Аменско. Иначе најубаво се чувствувам кога влегувам од едно во друго. Значи, ако сме работеле на наменска музика, многу ми е супер да се вратам на сцената и после нормално, онака, динамика да има. Кој е принципот на создавање? Има различни пристапи. Некому треба инспирација од надвор, некој сончев зрак, па добро, некоја секому случка. треба инспирација од надвор. И потоа тоа треба да ферментира. Прво за себе, кај себе, како автор ке... време за ферментација, за нарачките? Има, затоа е... не, за нарачките не. Ама за нашата, за она... бендовската музика? Да, за фолтинската. Има време. Онака некој си мислиме, готово е сега, треба да се извади албумот и ќе помине некој месец. Малку се губи спонтаноста со тоа, ама се добива нешто друго. Пак имаш да преразмислиш. Како се справувате со дозирање? Ваше дозирање, бидејќи интересот за Фолтин не воопшто со јавноста. Јас мислам за состојките ќе ме прашуват колку вложил во тоа, една совршена манџа кај ше. Супер, битолска. Секој си знае колку треба да вложи битолска за да... со прилепски зачин, рековте едниот член вие. Да. Веќе е битолчанец, пошто од кај ти е жената, да се изразам онака битолска, од кај ти е жената, од таму си ти. Не зборувам за присуството во јавноста, бидејќи
немилосрдна е сцената. Разбирам. Знаат да Разбирам, тоа доодеат некако некои работи. се чувствува. Имате потреба од надвор, многу пати ние самите сме ја наметнувале, ако почувствуваме дека тие што не канат не знаат дали би претерале ние со тој настап. Меѓутоа мислам дека еве имаме некој еквилибриум така онака доста практичен воспоставено досега. А како со менаџирањето? Претпоставам дека соработувате со некои куќи надвор и колку е во денешно време важно да сте и музичар и истото тоа да го изменаџирате во сите аспекти. Како да го продадете, како да има добри одгласи, верувам дека тоа не може да се координира, но морате се сами да правите, имате верба во Последно некого? време ние сами правиме. Се. Од лошо скоро се. искуство или од Не, веќе сте вешти во тоа? Не, од практични причини. Значи, ако не се јави некој да организира нешто поголемо, тогаш идеме до ситуација да не канат. Како не канат, ние доаѓаме, значи директно ни се јавуваат. Имавме уште една пријателка Директна продажба, која што велат. што едно време, подолго време и се уште понекогаш работиме, ако не сакаме со некого директно да одиме, оти секојаш на пријателското е проблематично за договарање на цена поготово. А во минатото сме соработувале со многу луѓе. И Првиот албум ви е за секојаш Скопскиот било джез секојаш фестивал, за да, различен различен издавач издавач. и не само за албумите и за концерти сме пробале со многу луѓе да работиме. Сето тоа било во ред, меѓутоа ние некако можеби сме така како жива риба во рацете, секојаш онака Им бегате. бегаме и самите себе можеби си бегаме. Нешто посериозно од страна исто имаше неколку обиди од Белгија, Крамп, мислам дека се викаше, и Универзал, Music. француската. Сериозно почнаа да се интересират и тоа сами од себе. За овие последните мислам дека сето тоа тргна од писмо на Шарлот Генсбург, ја знаете, глумицата, која што им јавила дека Ве и се слушнала? допаѓаме и зашто не би пробале да работат со нас. Меѓутоа, помина неколку месеци, ни откаже неколку настапи во странство и јас се навикнав дека тоа во животот обично и така се случува и вика сум си онака Растоварени, па ако се Растоварен. случи, се случи, да? Да, имаме понекогаш она си викаме дај да фатиме да ние да се вложиме да стигнеме до онака сериозно менаџирање, меѓутоа еве како врват годините, поготово јас за мене си зборам се, поготово јас некако сум си легнал на брашното, така. Не ме интересира поголем некој преголем успех, доволно ми е ова. Не ви се туѓи и другите уметности, тоа дефинитивно. Имате некоја музичка наобразба формална од претходно или сте целосно самоук тој Јас момент? лично сум самоук, инаку во бендот има. Тоа помага, одмага? Во бенд послове? тешко е да се каже. Може би оној што го нареков академскиот грч и да одмага. Затоа што луѓето што се школувани си имат еден светоглед, си имат свој антени и свој како да го наречам тоа, значи пласираат нешто што не е во насоката каде што оди бендот. Значи си имаат своја публика и тие тоа си гледаат, си го одработат како што треба. Така што ако човек е ослободен, ако е релаксиран и ако е во вистински во суштината во бендот влезен, мислам дека ќе помогне академската наобразба. Не она академска во смисла точно школата, меѓутоа учењето. Бидејќи се наоѓаме во ваков инспиративен амбиент, ќе ве прашам што читате, знам дека многу читате, барем сте си значителе во академските денови додека сте Тогаш да, студирале сега читам поинтензивно. Сега читам она што слушам. Сега читам текстови на песни. Ако ми се допадне некоја песна. Биографии на некои луѓе. Читам, да. Ете, може би не е за фалење, ама читам Википедија онака. Зошто да не е зафален? Истории, биографии на бендови, на поединци. Значи, некако во последно време не читам
Белетристика? Па не белетристика, не би сакал да го ограничам на белетристика, меѓутоа на нешто ете нешто подлабоко, Нешто што луѓето обично побезвременско. и кога не читаат се фалат со. Побезвременско, меѓутоа ете дојдовме до моментот кога еден текстописец ги собра сите можни награди, неповторливо и толку ексклузивно како Боб Дилан. Па зошто да се ограничуваме само на она што веќе е класика, може би живееме во создавањето на некоја идна класика. Сега ние колку сакаме можеме да се занесуваме и да сонуваме и да лежиме во кревет, но поддршката од семејството е секако важна. Како се справувате, бидејќи вие и на тоа поле сте успешни? Јас имам многу време. Дојдовте домаќин човек од градба. Да, имам доказ. Значи, многу сакам да работам, тоа го откривам. Човек на вистина го прави работата, човека го прави работата. Тоа на своја кожа го почувствував. И многу ме интересира природата. Не онака забегано да толку да додам занесењачки, туку она колку што каде што е границата меѓу природата и урбаното и цивилизацијата. И така стигнав до тоа место, на такво место градам една вила, градиме со жената. И уживам во моментот дека сум фрлил една котва. Како помлад, онака не сакав да припаѓам никаде, сега така, малку сакам да се припаѓам. И символично и во секаква смисла. Да, и чувствувам онака многу често локал патриотизам, да признам онака местото каде што се живе, понекогаш така се намовнувам кога нешто добро ќе се случи. Чувствувам припадност. Чист патриотизам, обично мислам дека, и тоа го кажувам, дека идентитетот мој го наоѓам сроден со нечи друг идентитет по духовното наследство. Значи не по биолошкото. Ама овде малку правам една отстапка. Вашите песни, да речеме, јас ги поимам како питоми, но вие сте гласноговорник, не премолчувате на неправди, на некогаш наоѓате рафиниран начин тоа да го кажете, бидејќи ве бива за поезија, па кој знае да чита и меѓу редови, си го искажувате. Дипломатски да скриеме. Дипломатски криете, но читаме што кажувате. Сметате дека тоа треба да биде иманентно на секој уметник? Не мислам дека треба. Иманентно треба да биде она што сте вие. Само треба да откриете што сте вие. А не треба да биде по присила на околностите и на ситуацијата, на некој вог, на некој тренд. Сега се бара сите социјална поезија да пишуваат, сега се бара политичка поезија, револуционерна. Па нека се бара, ама секој треба да си знае дали треба да ја пишува, дали може да ја напише. Затоа што и идеите може да ослабнат ако ги носат лоши поети или несоодветни поети. Чувствувате дека има криза во музиката или не? На глобално ниво? Се е измислено или секогаш има простор за нови работи? Не се измислено. Како каже еден филозоф, ова многу често го спомнам, многу ми се погоди така како теза. Некогаш кажал, дека елементите се одамна измислени, сега само комбинациите. Па секогаш составите. е така, да. Само никогаш нема тоа да пресечи, барем ние не можеме да го видиме тој крај. Што е следно од Фолтин, од вас? Сигурно работите Да, нешто. последно завршуваме со работа на еден документарен филм и веќе започнавме на почетокот на летото, имаме материјал за нов Фолтин. Да, ќе се разликува од претходните со интенција или без? Да, и ќе се разликува, веројатно ќе звучи на нас. Да. Јас ви благодарам за овој разговор. Ви благодарам јас.